19 ноември е 323-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 42 дена. 1493 година, на своето второ патување за Америка, на кое тргнал со 17 бродови и со 1500 луѓе, Кристофер Колумбо го открил островот Порто Рико. 1497 година, португалскиот морепловец Васко де Гама на своето прво патување во дотогаш непознат свет го открил патот за Индија околу ртот на Добра надеж. 1711 година е роден Михаил Василевич Ломоносов, руски научник, писател, академик, енциклопедист, општозналец, кој дал голем придонес во литературата, образованието и науката. Едно од неговите поважни откритија е атмосферата на Венера. Негови сфери на изучување биле природните науки, како биологија, хемија, физика, историја, филологија, оптички уреди и друго. Ломоносов исто така бил и поет и извршил влијание во формирањето на современиот руски јазик и литература. 1828 година починал Франц Шуберт, австриски композитор, кој е сметан како последниот мајстор од Виенската класична школа и е еден од најраните поборници на музичкиот романтизам. 1944 година, Тетово е ослободено во Втората светска војна, како последен ослободен град на територијата на Македонија. 1991 година, пратениците на Собранието на Република Македонија едногласно донеле декларација за меѓународно признавање на Република Македонија како суверена и независна држава. 1920 година е роден Бранко Заревски, македонски поет, критичар и публицист. Работел како новинар и уредник во весникот Нова Македонија и во Заедницата за издавачка дејност на Нова Македонија. Член на Демократската партија на Македонија од 1970 година. Посмртно неговите песни се објавени во списанието Современост и во книгата на Блаже Ристовски Македонскиот стих.